Не му вен ја каја ке нула денари? Да, нула денари. А весла? Не, каја ке нула денари, а весла се доплаќа, си пишува на таблата. Но вие не прочитав, да? Не. Кај нас, нулата е навистина нула. Со One Mobile Prepaid, дополнете кредит, изборувајте за нула денари со сите One корисници, без трошоци за воспоставување на повик и без предплата, без финти и скриени трошоци. One, секаде заедно.